Околу 75 до 90 литри на метар квадратен е моменталниот дефицит на влага во почвата поради невообичаено високите температури. Во септември и октомври просечно врнат по 80 до 105 литри на метар квадратен, а оваа година во Скопје наврнаа најмногу 16 литри, во Битола 4, а во Кочани само 1 литар. Отстапувањата се големи. Влага во подлабоките слоеви на почвата има, но не и во површинските. А тука е најпотребна, бидејќи долгото задржување на семенскиот материјал во сувата почва, непоникнат и неизратен, е цел на инсекти, птици и животинки кои може да го соберат. Есенскиот јачмен, ако е посеан, тешко поникнува, а оптималните рокови за сеидба на повеќето култури се поминати. Роковите за сеидба на пченицата се уште течат и добро е да се посее, бидејќи кога ќе се начекаат првите есенски дождови, ако е посејано, може ќе има доволно влага за поникнување. Сушните услови се проблеми за овошките кои во периодот август-септември формираат родни папки. Онаму каде што не се наводнувало се очекуваат пониски приноси до година. Најлошо е кај овошките кои есенва процветаа, што значи изгубен род за наредната година. Високите температури и последиците од нив се катастрофални за пчеларството. Вегетацијата е замрена, собирањето полен е сведено на минимум, а без тоа не е можно размножувањето. Проблем ќе биде и презимувањето. Се очекуваат големи загуби на пчелни семејства, особено ако зимата биде просечно студена, но и да биде потопла не е гаранција дека ќе опстанат. Управата за хидрометеоролошки работи од денеска најавува завладување со пад на температурите за 7 до 8 степени, но и оваа вредност, како што напоменуваат агрометеоролозите, е висока, невообичаена за овој период од годината.